Нов одделенски час и нова интересна средба со класната. Таа и нејзините верни ученици секогаш изненадуваат со нови идеи и со желба знаењето да не остане во тој затворен круг, туку сѐ повеќе и повеќе да се шири. Таа го нуди сиот свој капацитет и се става на располагање. Пошто се помлада генерација, дај тоа вашите деца сега, ако имаат 7 години, од прво одделение да почнам и фино да им давам темел. Тоа и треба. Од прво до четврто, супер, кога ќе направиш база, идната генерација е осигурена. Точно. Дека сѐ е во сигурни раце сведочат и базичните информации и наук што ќе биде споделен со генерациите кои доаѓаат и треба да ги зафатат позициите на неспособните и нешколуваните. Математиката е важна, но ништо не е поважно од логиката. Таа е основата на сето знаење. Индукција е од општото да дојдеш до посебното, кога заклучуваш. Дедукција е обратно. Имајќи го предвид ваквиот пристап, не треба да чуди едноставната и лесна снаодливост во морето информации кои се запишани во тефтерите и уредно распределени во мозочните фолдери. Во еден од нив се криела таа за бегството на Груевски во Будимпешта. Да не беа Кинезите и Русите да го извадат у последен момент од зградата, среќа што не беше у вилата. Значи, он живееше у зграда. Екипи на нивните служби со цела архива го качија на авион во Будимпешта, го извадија човекот и ден денеска е он заштитен светок на Обединети нации. Оваа значена улога која му е доверена на бившиот премиер треба да ги расчлени големите вистини кои биле криени од јавноста, како на пример онаа за демографската слика на Англија, која мора да се потпира на родоскрнавење, за да ја совлада белата смрт. Народ нема, таму се множат, пошто се на острови, како се вика тоа, целибат, не, така, како се вика? Инцест. Инцест, тоа, така. Нема со кого, со дома, уште со животни, не знам што прават. И не е само тоа, со помош на длабока анализа заснована, се разбира, врз истата логика, ќе може лесно да се предвиди однесувањето на лидерите кои најавуваат сериозни промени на геополитичката сцена, на која никој не е поглавен од братот Путин и уште поглавниот брат Џи. Он се Трамп, ќе ви покажам ја кој сум, тарифи ќе ви поставам, не знам што. Абе, оди кради коњи таму. И на крајот, тие што не сватиле, никогаш нема ни да разберат. Значи, ја ти реков, 99% не знаат што е индукција и дедукција за да донесуваат заклучоци, бе. Така е. Не знаат што е дијалектика. Дијалектика е најбитната. Не знаат да кудисаат саат. Така е. Оние кои ги имаат наместено стрелките на часовникот, со индукција или со дедукција, веројатно заклучиле колку е часот, а времето за сите е минливо. Чиста дијалектика.